радиаторите на нашите граѓани на градот Скопје и општините ќе останат топли до крајот на грејната сезона. Деновиве имаше јавни превирања за тоа каде припаѓа одговорноста за решавање на овој проблем. И иако обезбедувањето на топлинска енергија е јавна комунална услуга која што треба и е обврска на градот Скопје, сепак одговорно е потребата на граѓаните да е на прво место и затоа владата тоа го направи. Согласно ова уредба ќе биде донесена одлука за постоење на кризна состојба во снабдувањето со топлинска енергија, за што деталите ќе бидат дополнително утврдени. Со цел надминување на состојбите, владата ќе обезбеди финансиски средства со кои ќе се субвенционираат сметките за топлинска енергија на сите граѓани кои ја користат ова услуга. Мерките кои се составен дел од уредбата овозможуваат владата преку ЕСМ да го стабилизира пазарот на топлинска енергија. А да ЕСМ денес го потпиша договорот за набавка на електрична енергија со тето до 31.1.2022 година. За реализација на овој договор, тето ќе произведе дополнителни количини на топлинска енергија покрај електричната, со што ќе се овозможи континирано, квалитетно и економско исплатливо снабдување во овој период. Во наредниот период ќе има одлука на регулаторната комисија за енергетика со која што ќе се определи реална цена на топлинската енергија и разликата помеѓу реалната цена и постоечката цена ќе биде надокнадена од страна на владата, а верувам дека конечно ќе се охрабри и градот Скопје и општините во градот Скопје некоја минимална сума од 300.000 евра до 500.000 евра да ја стават на располагање на граѓаните.